Започнаа градежните активности за проширување на капацитетот на филтер станицата во општина Виница, односно на фабриката за преработка на вода, со што ќе се поврзи и селото Лески на водоводната мрежа во Виница. На увид денеска излегува градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров заедно со директорот на јавното комунално претпријатие Солидарност Александар Трајков. Моментално се наоѓаме на увид на градежните работи кои што ги извршува фирмата Адра, а тоа е проширување на капацитетот на филтер станицата во Виница, со што ќе го поврземе и село Лески на водоводната мрежа во Виница. Меѓутоа, морам да истакнам дека овој крупен проект кој што вреди нешто повеќе од 400.000 евра, а дава една сигурност за градот Виница, за село Јакимово и село Лески, дека во наредните 30 години ќе пијат чиста и исправна вода за пиење и дека повеќе ќе нема проблеми со водоснабдувањето во овие две села, како и во градот Виница. Се наоѓаме на филтер станицата, односно фабриката за преработка на вода во општина Виница, на место кај што се моментално се прави проширување на постојаната филтер станица. Со ова ние како јавно предпријатие ќе добиеме поголема можност за преработка на поголема количина на вода и ќе добиеме плюс дополнителна вода, со што и успешно ќе го приклучиме и село Лески на градскиот водовод, каде што работите веќе се во завршна фаза. А голема благодарност и до општината Виница и секако до Министерството за транспорт и врски. Оваа инвестиција е во вредност од 24.467.715 денари со вклучен ДДВ, каде Министерството за транспорт и врски има обврска да исплати вкупен износ од 23.519.132 денари, а Општина Виница се обврзува да учествува со износ од 948.583 денари. Договорот е потпишан на 17. ноември 2020 година од страна на градоначалникот Ивица Димитров, се со цел трајно да се реши проблемот на жителите на село Лески, но со проширувањето на филтер станицата во Виница се подобрува и водоснабдувањето на жителите во градот